Почитуван претседателе на Република Франција, Емануел Макрон, почитувани граѓани на Република Франција, почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани претставници на медиумите. Посебна чест е можноста да ја оствариме оваа работна вечера во Елисејската палата и во тоа име ја изразувам мојата благодарност и благодарноста на владата и граѓаните на Северна Македонија. Денешната средба ги збогатува нашите пријателски билатерални врски во годината кога одбележуваме 28 години од воспоставувањето дипломатски односи меѓу Северна Македонија и Франција. Посебно место во развојот на француско-македонското пријателство имате и вие, претседателе Макрон, со вашата јавна поддршка за референдумот за договорот од Преспа од 2018 година, со вашиот висок интерес за регионот и со поддршката за реформската агенда на Северна Македонија. Претседателе, инспириран од една ваша изјава пред студентите во Сорбона, во која рековте дека во Европа лежи нашиот идентитет и дека Европа ни дава иднина, силно верувам дека Франција може да биде мотор на проширувањето на Европската Унија со Западен Балкан. За нас е многу важно што Франција го поддржува процесот на интеграција на Северна Македонија во Европската Унија, со јасно поставени стандарди и без да се губи време. Пред нас е самитот на Европскиот совет во јуни, што е вистинска можност за чекор напред и за решение кое ќе оттргне блокадата на нашиот европски пат. Дијалогот носи решение, а најважното просперитетно решение пред нас е решението за почеток на преговорите, кој ќе биде одобрен од сите земји членки на Европската Унија. Предложените решенија на португалското претседателство се добра основа, а Северна Македонија е подготвена за билатерален дијалог кој ќе донесе разумен и взаемно прифатлив договор во рамките на договорот за пријателство и добрососедство со Бугарија. Тоа значи дека прашањата за македонскиот јазик и идентитет не можат да бидат на преговарачката маса. Претседателе Макрон, со отворањето на канцеларијата на Француската агенција за развој во Скопје, очекуваме нова динамика во нашата соработка. Француската стратегија на Западен Балкан ни помага во обезбедувањето европски стандарди кај нас дома во Северна Македонија. Особено се значајни проектите во образованието, социјалната политика и реформите во јавната администрација. Пред нас стојат и огромни можности за проширување на економската соработка, трговската размена и инвестициите, а особено во областа на инфраструктурата, енергетиката, воената индустрија, постројките за третман на отпадни води и во многу други области. Сите овие констатирани определби за соработка, за мене и за владата на Северна Македонија, претставуваат обврска на која ќе се посветиме со најизразен ентузијазам во интерес на граѓаните на нашите две пријателски земји. Merci beaucoup, Monsieur Président. Thank you. Благодарам. Merci, Monsieur le Premier ministre. Merci, Zoran. Merci à vous, messieurs, dames.